Поздрав до сите, добре дојдовте во ново видео. Денеска се работи за нешто сосема посебно. Денеска се работи за Q&A, кој се извинувам што многу касни, на 24 јуни објавата, а сега сме тек скоро месец имат поминато, меѓутоа нема врска. Сега мислам дека можеме да започнеме. Прво прашање ни е поставено од Александар Г. Кој ти даде инспирација да почнеш со снимање? Поздрав. Поздрав и до тебе. Инспирација да почнам со снимање, некако снимањето најмногу ме поврзува со информатиката. Јас многу ја сакам информатиката и снимањето најмногу ме поврзува со информатиката. Второ прашање. Второто прашање е поставено од Климент Недановски. Дали си појак од Иџо Јосифовски? Зависи во шо, во YouTube и во информатика, да, во тепање не. Трето прашање. Третото прашање е поставено од Наум Милески. Дали ми е добар каналот Ноно, иначе најјак си? Каналот Ноно ти е супер, фала за тоа што сум најјак, за комплиментот и така. Четврто прашање е поставено од Дарко Лидија Недановски. Колку време се занимаваш со ова? Со ова се занимавам од 9 и пол години, 10, нешто така. И првото видео на првиот канал што го имав, Кристијан Танески, беше кај што го снимам моето куче, Bounty Dog се викаше видеото. Океј, наредно прашање е поставено од Иџо Јосифовски. Зошто не го промениш името во Климс Vlogs Gaming? Зошто? Зашто вака ми е поубаво. Наредно прашање е поставено од Владимир Недановски. Дали браче ти Климент е појак од мене? Не е појак од тебе. Наредно прашање. Наредното прашање е поставено од Наум Тодоровски. Колку години имаш и дали имаш симпатија? Имам 11 години и немам симпатија. Наредно прашање е поставено од Иво Ѓуровски. Дали ќе снимаш Clash Royale? Поздрав. Поздрав и до тебе. Clash Royale не планирам да снимам, меѓутоа можда ќе снимам. Наредно прашање е поставено од Никола Ставревски. До колку суба мислиш дека ќе стигнеш, позме најјак си? Мислам дека ќе стигнам отприлика барем 1000 субскрајбери, се надевам, дај Боже некогаш. Наредно прашање е поставено од Јован Калески. Дали ќе снимаш GTA 5 и да зборуваш или онлайн? GTA 5 понатака ќе снимаме со Дарко кога ќе си купам подобар компјутер или лаптоп, на кој ќе можам да ја играм GTA 5. Или пак ќе правиме некако преку Remote Desktop, преку TeamViewer, меѓутоа да, ќе има такви видеа. Наредно прашање е поставено од Коцаревски Коцаре. Ќе снимаме нешто, тоа што се договоривме, кај што се договоривме, позме. Поздрав до тебе, се договоривме да снимаме некој влог низ Охрид, меѓутоа нема да го снимаме. Наредно прашање е поставено од Петарка, дали си ти нормален? Јас сум нормален, а за тебе не знам. Наредно прашање е поставено од Игор Марковски, до кога планираш да снимаш Позме крал си? Фала, поздрав до тебе. Планирам да снимам се дури не дојди време да се префрлам на некоја подобра работа, на некое повисоко информатичко ниво и така. Наредното прашање е поставено од Петар Јолески. До кога ќе снимаш Позме цар си? Фала, поздрав до тебе. Кажав, ќе снимам се дури не дојди време да се искачам, да преминам на некое поголемо информатичко ниво. Наредно прашање е поставено од Никола Дуклевски и гласи вака: Дали имаш женска? Не, немам женска. Наредно прашање ни е поставено од Теона Спасеска. Дали ќе правиш видеа заедно со други јутубери од Македонија? Поздрав. Поздрав и до тебе. Да, ќе прам. И то за брзо, тоа би требало да е. Ќе снимам влогови и така. Наредно прашање е поставено од Антонио Боаџиевски. Што планираш да снимаш? Се што ќе побарате вие, се ќе снимам. Наредно прашање е поставено од Љубица Топаловска. Од кога снимаш ЗТ и што планираш да снимаш? Поздрав, поздрав и до тебе. Кажав од кога снимам за на YouTube, снимам од 9 и пол, 10 години. И што планирам да снимам, ќе планирам се што сакате вие да снимам. Наредно прашање е поставено од Стефан Ристески и гласи вака: Дали ќе снимаш уште GTA 5 Fails and Stunts? Поздрав, најјак си. Поздрав и до тебе. Уште еднаш ќе кажам, не го снимам јас GTA серијалот, меѓутоа да би бил во можност да го снимам тоа, веднаш би го снимал, верувајте. Океј, фала што гледавте ова видео, се надам дека се допадна, ако ви се допадна, оставете лајк, ако не, дислајк, немам што повеќе да кажам, се гледаме во наредно видео, а до тогаш, поздрав!